Вчера вечер околу 19 часот на регионалниот пат Гостивар Чегране се случила со обраќајна несреќа во која учествувале мотоцикл со гостиварски таблици што го управувал 22-годишен жител на Чегране и трактор исто така со гостиварски таблици управуван од 42-годишен соселанец. Во несреќата со телесни повреди се здобил 25-годишниот сопатник од мотоциклот од Чегране кој со возило бил пренесен во гостиварската болница. По укажаната лекарска помош префрлен е на скопските клиники. Полицијата извршила увид и ги расветлува сите поединости поврзани со несреќата. Првично како причина е наведено непрописното престигнување, додека вкупната материјална штета се проценува на 15.000 денари.